Утринската густа магла која осамна во Кочанската котлина во текот на денешниот ден до разјаснување, а имаше и куци периоди од сонце, од Автомотосојузот на Македонија денеска беше лиферувана и информацијата дека поради појава на магла, видливоста е намалена од 50 до 100 метри, особено во Битола, Прилеп, Скопје, Куманово, Тетово, Кочани, Струмица, Гевгелија и патните правци Велес, Скопје и Велес, Штип. Инаку сообраќајот на останатите државни патишта во Македонија се одвива без забрани по наместа влажни коловози. Од Македонија пат Кочани информираат дека се проводни регионалните патни правци што ги покрива секцијата, но препорачуваат внимателно возење на патните правци Кочани и Стибање, Брана, Калиманци и Превалец Берово поради можни одрони на патот. Патниот правец кон Осоговските планини од Чумската куќа до Пониква е прооден за сообраќај, а на коловозната лента не се бележат остатоци од снег. Автомотосојузот на Македонија препорачува внимателно возење, прилагодена брзина на движење и почитување на поставената сообраќајна сигнализација. Посебно внимание е потребно на делниците кои минуваат низ клисурите и засеците, каде е можна честа појава на одрони.